Општина Берово оваа година 23 август денот на градот ќе го прослави со промоција на голем број на реализирани проекти. Берово полека, но сигурно се впишува во картата како вистинско туристичко место и со својата природа и подобрена инфраструктура секоја година привлекува се повеќе туристи од натрешноста на Македонија, но и од странство. Во периодот од август 2015 до август 2016 година, општината предводена од градоначалникот Драги Наџински реализираше голем број на проекти кои резултираа со реконструкција и изградба на голем број на улици и локални патишта, изградба на спортски терени, како во градот, така и во селските средини, подобрување на условите во образованието, здравството и културата. Со службите од локалната самоуправа континуирано работиме на подобрување на животната средина во градот Берово и се разбира во другите населени места во општината. Мислам дека тоа што е влезено во мојата програма во предизборието во 2013 година, сите проекти кои се наведени во програмата веќе при крај на мојот мандат се реализирани или во проценти да се изразам негде околу 90% наведените и ветени проекти кон граѓаните се реализирани. Општината истакна градоначалникот работи пред се во интерес на граѓаните, па затоа и поголемиот дел од проектите се реализирани по барање на самите граѓани. Проектите кои ги наведовме и ги ветивме во програмата беа по барање на граѓаните и во консултација и во координација со граѓаните, зашто стварно таму каде што инвестираме, таму каде што градиме, тоа е потреба, е потребно е и со тоа ценам дека населението, граѓаните од општина Берово тоа ќе го препознаат и ќе бидат благодарни за тоа што еве во тој 4-годишен период го изградивме. Се разбира, ние тука нема да застанеме, ќе ги дозавршиме, се надевам и другите останати проекти кои се во програмата и нормално проекти кои имавме можност, а не беа планирани, не беа ставени во програмата, а имавме можност и обезбедивме финансиски средства за истите, ги изградивме, како што е случајот со старечкиот дом кој веќе една година, година и пол функционира и уште многу други такви проекти кои се надевам и тие се од огромно значење за нашите сограѓани. Меѓу поголемите проекти кои што се реализираа годинава се изградба на првиот дом за грижа на стари лица во регионот, изградба на улицата Страшо Пинџур, изградба на улицата Дамјан Груев во село Русиново, поставување на тротоари на повеќе улици во градот, отварање на тестинг центарот, отпочнување на проектот вреден 5,5 милиони денари, наменет за водоводната мрежа и многу други.